Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Куманово на денешната пресконференција обвини дека кумановскиот градоначалник Зоран Дамјановски свесно ги блокира инвестициите на владата. Дамјановски овој пат ја оневозможува изградбата на училишната спортска сала во состав на Средното училиште Перо Наков, истроен објект во поранешната касарна Карпош, која е дел од капиталните владини проекти за изградба и опремување на 145 училишни спортски сали. Иако претходно, со потпишување на трипартитен договор помеѓу Министерството за образование и наука, Средното училиште Перо Наков и Општината Куманово, Општината се обврза да обезбеди чиста локација за почеток на градба на училишна спортска сала и по 6 месеци од воведувањето на изведувачот на салата во работа, градоначалникот сѐ уште ги нема завршено своите обврски. Односно, сѐ уште ги нема отстрането времените објекти од локацијата каде што треба да се гради салата и ја нема дислоцирано постоечката подземна водоводна и канализациона мрежа. Со тоа се одложуваат и активностите за изградба на спортскиот објект, кој би обезбедил современи услови, првенствено за реализација на часовите по спорт и спортски активности на повеќе од 600 ученици. Петковски прашува она што јавноста сака да знае. Дали причината е тоа што оваа активност е всушност ветување и дел од програмата на ВМРО-ДПМНЕ, или причината е што не постои можност да преусвои дел од инвестицијата вредна 24 милиони денари?